ова издание. Доналд Трамп со закана до кинескиот председател, нови царини ако Кси Џинпинг не дојде на средба на самитот на Г20 во Јапонија. Климатските промени ќе се одразат и во Северна Македонија. Кои делови од земјата ќе бидат најпогодени? Ве водиме низ националните паркови во Америка. Како изгледа патување од 3 години низ паркови, кањони, езера. Ќе ви кажеме повеќе. Останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Њуслеш на гласот на Америка на македонски. Јас сум Тоше Огњанов. Председателот Доналд Трамп се закани дека повторно ќе ги зголеми царините за увоз од Кина, доколку кинескиот председател не седне на разговори со него за трговските проблеми. Следат вестите од САД и од светот. Трамп истакна дека очекува да се сретне со Кси Џинпинг во Осака, Јапонија, во рамките на самитот на Г20, што треба да се одржи кон крајот на јуни. Сепак од страна на официјален Пекинг нема потврда за средбата. Верувам дека председателот на Кина, со кого имам одлични односи, ќе биде таму. Мислам дека интересни работи ќе се случат, рече Трамп. Американскиот председател додаде дека ќе воведе нови покачувања на царините за увоз на кинески стоки во вредност од 325 милиарди долари, доколку Џинпинг ја избегне средбата. Представничкиот дом на САД денеска треба да гласа за мерка со која би можеле да се овозможат правни постапки против главниот правообранител Вилијам Бар и против поранешниот советник на Белата куќа Дон Макген, поради нивното одбивање да соработуваат со Конгресот во врска со истрагата за мешање на Русија во претседателските избори во 2016 година. Законодавците бараат пристап до документите од извештајот на специјалниот советник Роберт Мулер за тоа дали председателот на САД Доналд Трамп ја попречил правдата преку обид да ја спречи истрагата. Ватикан ја одбива идејата луѓето да може да одберат да го променат полот, велејќи дека тоа представува закана за традиционалните фамилии. Климатските промени нема да ја одминат Северна Македонија, укажуваат екологистите. Земјата може да трпи и еколошки и економски последици, а најмногу погодени би биле централните делови во државата. Мики Трајковски има повеќе. Климатските промени нема да ја одминат и Северна Македонија. Делови од државата значително ќе ги почувствуваат последиците од глобалното затоплување, сметат еколошките активисти. Јоко Зоровски од Движењето на екологисти на Македонија вели дека станува збор за предвидување на климатолози, за на што би можело да се случува во иднина. За Охридскиот регион, каде годишно има и до 700 милиметри врнежи, вели дека би можело да дојде до екстремна појава на дождови, што би се одразило врз туристичката сезона. Најзагрозени ќе бидат централните делови на Македонија, по Вардарието и источните делови исто така од Македонија, каде што се одвива најголемото производство, земјоделско производство и производство на стратешки култури, дали тоа е виновата лоза или тутунот или други култури. И токму затоа борбата и во насока и на намалување на економските последици од тие климатски промени. Од невладиниот сектор велат дека на климатските промени во земјава не им се дава потребното внимание, а законот за климатска акција бил во најава повеќе од 5 години. Она што сметаме ние дека треба да се поттикне во периодов, исто така и во законодавните акти, е задолжителни активности кои што се поврзани со адаптација. Значи, дали ќе биде тоа во земјоделството, дали ќе биде во енергетиката, во транспортот, во туризмот. Ние мораме во сите сектори паралелно да делуваме доколку сакаме да имаме и храна и нормални временски услови. Странски експерти сметаат дека иако земјава не е голем придонесувач кон глобалните климатски промени, таа е многу засегната. Постои научно едногласие во однос на тоа дека 1,5 степен покачување на температурата е неповратна загуба на одредени биолошки и други вредности и затоа треба да поработиме да не го достигнеме модерниот индустријски свет и да останеме на ова ниво. Ако продолжиме со оваа стапка на емисии на загадувачи на атмосферата, ќе бидат потребни 10 до 14 години да стигнеме до таа вредност од 1,5 степен по која неповратно ќе се случат промени. Представници на околу 80 граѓански организации во Охрид одамна разговараа за оваа проблематика. Предлагаат утврдување на конкретни мерки за првите 10 години со визија за наредните 10. Крајната цел е формирање на мрежа на граѓански организации за климатски промени која би делувала на национално и локално ниво. Од Охрид за Гласот на Америка, Мики Трајковски. Ова пролет се покажа како една од најврнежливите и им создаде проблеми на фермерите на американскиот Среден Запад. Кейн Ферабау беше на една од фармите. Оваа сцена и звуци не се добре дојдени на фармата на Меган Дваер во Илиноис.
Ова е една од највлажните сезони за сеидба, што ја памети 30-годишната Дваер. Минатата ноќ добивме 2 кубни сантиметри, а утрово уште 3-4. Сакавме до сега да завршиме со садењето пченка и да почнеме со гравот. Засадивме само 5%. На видик нема знаци за подобрување. До крајот на мај фермерите од Илиноис имаа завршено само 35% од планираната сеидба. За споредба, просекот е 95% до овој период од годината. Меган Дваер мора да одлучи дали ќе сади подоцна или ќе се откажете од планираната сеидба без ништо да се засади. За фермерите постои можност да се осигураат за случаи кога не можат да садат поради лошите временски услови, но малкумина ја користат оваа опција. Директорот на Бирото за фармерство од Илиноис, Адам Нилсен, вели дека постојаните врнежи создаваат економска бура за земјоделците. Ова би била вообичаена стресна година, но кога ќе се додаде фактот дека веќе влегуваме во втора година од трговската војна и дека многу од пазарите ни се затворени, ситуацијата е многу понизвесна. Последниот развој на настаните во трговските преговори меѓу САД и Кина создава уште повеќе грижи за Меган. 60% од сојата извезуваме, а крајниот корисник е Кина. Нејасно е каде ќе ни оди тој производ. Дождот и поплавите се дополнителен проблем. Ситуацијата е неизвестна. Председателот Доналд Трамп вети компензација за фермерите со пакет од 16 милијарди долари, што објавил преку одделот за агрикултура. Не го сакам тоа, повеќе сакам да имам пазар на кој ќе го пласирам производот. Но на Дваер, како и на повеќето фармери, не им останува многу избор, освен да го прифатат пакетот помош до следното садење. Сепак, за да продолжи со работа, на Дваер и е потребно чисто небо и топло време, што ќе ги засуши полињата за сеидба. За сега, временската прогноза не им дава таква надеж. Во следниот прилог ќе поведеме на патување низ националните паркови на САД. Подвигот го направи Мајка Мајер, кој за 3 години ја помина речиси целата земја. Джули Табо го следеше неговото патување. Мајка Мајер успеа, тој што туку го заврши 3-годишното патување низ сите 419 национални паркови на САД. Тргна од споменикот на Вашингтон во главниот град и заврши кај споменикот на Абрахам Линколн на националното шеталиште. Го избрав споменикот на Линколн, бидејќи од тука можам да го видам местото од каде што тргнав. Воедно и да го завршам патувањето кај председателот, познат по граѓанските права во Америка. Тој постави рекорд со кој во едно патување ги посети сите американски држави и територии. Од грандиозниот голем каньон до природните чуда на паркот Йелоустон, тој нуркаше кај Карибите, се искачи на највисоките места во пустината во Тексас, истражи мистични пештери, одеше по патеките на домородните американци, а ги посети и бојните полиња од пред век и половина. Помина повеќе од 300.000 километри. So this is my home for 3 years. 120.000 километри ги помина во ова комбе. Најомилен од сите му бил паркот на диносаурусите на границата меѓу Јута и Колорадо. Отидов во центарот на паркот. Се искачив на највисокиот врв и од таму можев да ја гледам бујната вегетација, зелените долини, планините покриени со снег и карпестите кањони. Омилен му бил и паркот Бедлендс од Јужна Дакота. Гледате земја што била под ерозија со милениуми. Карпите ја менуваат бојата во зависност од тоа во кој дел од денот сте таму. Покрај многуте предизвици во текот на авантурата, мајка е среќен и задоволен што можел да му оддаде почит на татко му, од кого му потекнува желбата за патување. Убавата страна на ова патување е што можете да ги видите најубавите места на Америка. Но тие нема ништо да значат ако не ги споделите со некого. Имам чувство дека му оддавам чест на татко ми, учејќи ја таа лекција. Тоа беше се за денеска. Го гледавте Ньюсфлеш на Гласот на Америка на македонски, јас сум Тоше Огненов во студиото во Вашингтон. Се гледаме утре.